Македонскиот актер Благој Веселинов е еден од 10-те добитници на наградата Shooting Stars, која ја доделува Берлинскиот филмски фестивал. Оваа награда им се доделува на најдобрите европски актери во подем. Во одлуката на жирито пишува дека Веселинов ги освоил членовите на комисијата со неговата длабока и неочекувана чувствителност во наградуваниот филм „Исцелител“. Признанието се доделува веќе 22 години, а секоја година се претставуваат по 10 млади актери од Европа. Веселинов своето признание ќе го добие за време на фестивалот во Берлин, што ќе се одржи од 8 до 11 февруари идната година. Покрај него, добитници на признанието се и актери од Ирска, Шведска, Полска, Данска, Германија, Норвешка, Исланд, Србија и Естонија. Благој Веселинов е роден во Кочани, а во аматерскиот театар на Центарот за култура „Бели мугри“ ги започна првите чекори во глумата. Подоцна дипломира на Факултетот за драмски уметности во Скопје, а учествувал во повеќе од 50 театарски претстави и 15 филмски улоги, започнувајќи со дебито во филмот „Како да ме нема“. Сепак, најдобро познат во јавноста во Македонија и надвор од неа стана минатата година со улогата во наградуваниот филм „Исцелител“ на Ѓорче Ставревски. Инаку, Веселинов е дел од актерската екипа на Македонскиот народен театар во Скопје.